Алергијата е всушност една реакција на преосетливост на нашиот организам спрема одредени надворешни антигени кои што доаѓаат дали се од преку воздух, дали преку храната, дали директно во контакт со кожата и така натака. Во суштина, значи тоа е една претерана реакција на нашиот организам спрема одредени честици кои што во пракса и не би биле штетни и токму заради тоа алергијата се во кај одредени лица, некај сите. И она што е заедничко за сите е дека доаѓа до формирање на имуноглобулини, реакција на организмот, то зборуваме за имуноглобулини Е, кои што понатака се поврзуваат со мастоцитите во организмот и на тој начин доаѓа до еден воспалителен процес, запаленска реакција, која што подразбира продукција на хистамин, простагландини и леукотриени предце. Тоа се значи едни фактори на воспалението, предизвикуваат ширење на крвните садови и добар дел на други секундарни реакции, по кои што ние во суштини и препознаваме дека имаме алергија.